Сакам иднина за нас европска. Земја безбедна и почитувана. Немам 10 животи, немам други патишта. Јас немам резервна татковина. Само разум треба, Македонио. Времето за одлука е дојдено. Само храбро треба, Македонио. Ти заслужу треба, Македонио. Времето за одлука е дојдено. Само храбро треба, Македонио. Ти заслужуваш подобро. Цени според делата. Здравко Коцев за градоначалник, заокружи број 1. Сограѓани на урбаната заедница Славшо Стојвенски. Се чувствувам стварно непријатно. Многу голем јаз има меѓу нас. Дали сме ние далеку од вас или вие сте од нас? А сите сме едно исто. Излезете од темнината, дојдете поблиску. Така, ова веќе личи на нешто. Сепак сме сојуз, нели? Социјалдемократски сојуз. Другарки и другари, дами и господа, почитувани сограѓани од местната заедница Славшо Стојменски, наши домаќини, драги гости, добро вечер. Чест ми е да го поздравам вашето присуство на промоцијата на изборната програма на Социјалдемократскиот сојуз на општина Штип, програма со која се претставуваме на овие локални избори. Инаку да кажам на почетокот дека нашата програма е одраз и израз на вашите потреби. Потреби кои се сумирани од непосредни контакти со вас во изминатите 6 месеци. Нашата програма ја создаваа стручни лица скоро 6 месеци. Таа програма не е само наша, туку е наша заедничка и ваша. Дека е така, ќе се уверите од нашата вечерашна презентација. Инаку морам на почетокот да кажам дека оваа програма не е испратена од Скопје, не е препишана. Само да кажам дека програмата на нашите политички противници е еден терк на кој само се разликува насловната страница по тоа за која општина е наменета. Штип, Кочани, Скопје, Струмица, Охрид и така натаму. Инаку, внатре во програмата 90% е скоро се исто. Дури и заборавиле дека насловната страница во позадината го има камениот мост на Скопје. Тоа уште знак, уште еден знак дека програмата ја испраќаат од Скопје. Реков дека нашата програма е наша заедничка и уште еднаш ќе повторам, програмата фактички ги изразува вашите желби, дека е така ќе презентираме вечерва. Инаку познато ви е дека одсекогаш на локалните избори од вашата урбана заедница Славшо Стојменски имало кандидати на советничката листа. Така е и оваа година. Чест ми е да го поздравиме, односно да го поздравите присуството на двајцата кандидати од вашата местна заедница, односно урбана заедница, Славица Бурева и Јордан Љуботенски. Кога се договаравме кој да презентира, односно кој да ви се обрати, Сепак превладеа бонтонот. Да, а еве, слушнавте, на младите светот останува, господинот, односно другарот Партизан, како што го нарекува нашиот иден градоначалник, даде предност на вашата пријателка, другарка, комшивка, роднина, Славица Бурева. Почитувани сограѓани, добро вечер. Добро вечер, драги комшии, пријатели, роднини, колеги и сите останати. Чест ми е да се претставам како член, како кандидат на советничката листа од редовите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Вечерва ќе ви презентирам еден дел од програмата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија кој се однесува на нашата месна заедница. Пред се би започнала од ова игралиште. Зарем заслужува ова игралиште да биде во ваква состојба како што го гледаме сега? Во нашата програма е предвидено да се целото игралиште реновира и да се создадат такви содржини кои ќе овозможат спортски рекреации, кои ќе овозможат забави за младите, одмор за најстарите генерации и, се разбира, за најмладите. Приоритет во програмата е инфраструктурата патна која е овде со коцка. Потребно е да се замене коцката од улиците и еднаш оваа населба да добие еден лик со асфалтирани улици и средени тротоари. Затоа приоритет е дадено на улиците Христијан Карпуш, Трст, Еврејска и Коле Неделковски, кои ќе бидат не само асфалтирани и ќе добијат тротоари со бетон плочки. Исто така, другите улици кои се поставени со плочка ќе бидат асфалтирани. Другиот дел кој е предвиден за нашата месна заедница се замена на канализационата мрежа и водоводната мрежа. Зафатите ќе бидат на поголем дел од улиците кои се ставени како приоритет. И тоа улиците Вера Циревири Трена, улицата Христијан Карпуш, Еврејска, Благој Мучето, 15-ти корпус, Косовска, Радански пат, Асном, Боро Милевски и сите други кај што е останата застарена канализација и водоводна мрежа. Во програмата на Социјалдемократскиот сојуз е застапено како приоритет зеленилото, зелените површини насекаде во целиот град. И се разбира, во нашата месна заедница, особено околу сите стамбени колективни згради, ќе бидат опфатени со зеленило.